Согласно... Не, пауза не можам да барам. Пауза не можам да барам. Согласно член 49, став 1, бидејќи ве слушнав дека рековте последен говорник е министерот, претресот по интерпелација трае еден работен ден до исцрпувањето на листата на пријавени пратеници за збор, а се одлучува најдоцна до 24 часот. 11 и 27 минути. Сметам дека имаме време уште два дискутанти да се пријават и затоа беше даден списокот со имињата на Владо Мисајловски и Дафина Стојановска да завршат со своите говори, затоа што списокот за интерпелација на пријавените пратеници е обемен, не е завршен и од она што остана за зборување се тие двајца пратеници. Така да, ако имате и вие двајца, колега Митревски, повелете, имаме доволно време, да не губиме време, да се обратиме. Немојте да ја скратувате опозицијата да зборува и паушално да ја обвинувате опозицијата. Паузата беше побарана со намера и таа пауза многу ќе ве кошта во наредниот период. Верувајте ми ова што ви го зборувам. Сериозен сум ова што ви го зборувам. Сериозен сум ова што ви го зборувам. Затоа, господине претседателе, сметам дека треба да продолжиме согласно членот 49 став 1 до некое догледно време, за да оставиме време да се гласа за интерпелацијата. Благодарам.